Југохром ќе се рестартира на крајот на годината со вградени филтри за пречистување на воздухот, тврди за еден ТВ првиот човек на компанијата Васко Скендеровски. Обвинувањето на движењето Екогерила дека добивале закани и финансиски понуди со цел повеќе да не реагираат околу евентуалното стартување на Југохром без да бидат доградени филтрите за пречистување на воздухот, ги оценува за несериозни. Бара имиња на подкупувачите и постапки, во спротивно смета дека екологистите имаат други сценарија. Јас со Екогерила, значи под полна морална одговорност, кажувам дека последната средба сме имале некаде пред 3,5 години на наше инсистирање. Таа средба беше во еден тетовски ресторан. Јас во принцип не сакам да коментирам такви небулози, може би смешни изјави, но едно ќе кажам, а тоа е дека силно ги охрабрувам да кажат кои се тие луѓе кои што на нив им се заканувале. Слободно, нека ги кажат со полно име и презиме. Има институции кои што тој проблем можат веднаш да го решат. Е сега, ако не ги кажат имињата во продолжение, да речеме, во наредниот период, тогаш има две сценарија. Едното е, или успеале заканите уцените од тие луѓе, или, сосема некој друго сценарио, прават Екогерила, кој што оди во некој нивни трети интерес. Скендеровски тврди дека во изјават Екогерила се ставаат над институциите. Затоа велам смешни изјави, затоа што они велат дека и покрај тоа, ако Југохром постави филтри, ние нема да дозволиме Југохром да работи без наша меѓународна експертиза. Се стават во таа ситуација над институциите во државата, значи над председнат владата, над премиерот и вице-премиерот кој што имавме изнаредна соработка околу договарањето за помошта со Југохром, над Министерството за животна средина. Тој е категоричен дека се оди според планот и дека додека е начело на компанијата, Југохром нема да проработи без поставени филтри. Ке се обратам до сите граѓани на Тетово, до сите граѓани на околните села, до работниците на фабриката Југохром, до нашиот собственик, додека сум јас на ова раководно место, односно генерален директор на Југохром, Југохром Алзар нема да работи без филтри. Една моја, би рекол, реална прогноза е дека Југохром до нова година ќе биде комплетно, зборувам за печките 7 и 8, завршен со системот за отпрашување. Скендеровски е свесен дека ќе имаат сериозни проблеми со кадар наесен кога ќе почне враќањето на работниците, бидејќи дел веќе се иселила во потрага по парче леп, а таквиот кадар е дефицитарен во земјава. Инаку печките на Југохром се изгасија во ноември 2016 година после неколку неуспешни ветувања на раководството дека ќе постави филтри, како и прогледувања низ прсти и пролонгирање на рокови од претходната власт. По неколку месеци беа отпуштени околу 600 вработени во компанијата, но со надеж и ветување дека пак ќе се вратат. Лани во октомври Југохром синдикатот и владата потпиша и меморандум со рокови кога се ќе се спроведа, а лично вице-премиерот Ангјушев се заложи дека ќе помогне да се рестартира комбинатот кој живот знае и за Полошкиот регион и за целата економија. Според владата и компанијата се оди по планот кој предвидува до крајот на годинава печките на Југохром пак да проработат, но со вградени филтри за пречистување на воздухот, односно со аинтегрирана еколошка дозвола. Екологистите пак се скептици, тврдат дека некој нешто мати за нивниот грб. Децидни се дека нема да паднат на ничии манипулации.